Дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате. Слаба развиеност на руралниот туризам во југозападниот планински регион. Општина Охрид го промовира Охридското езеро во Турција. Во Албанското езеро Фиерза со динамиту смртени 20 тони риба. Судската администрација бара зголемување на платите. И денес протест на охридските средношколци против одлуката за воведување двојазичност. Инфоден во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи. Основците пак од Христо Узунов испратија порака за зачувување на планетата. Безбедноста на сообраќајот ќе се следи преку индикатори. Охридјанец ја упатувал закани на сопругата преку SMS пораки. Во Дневников избор на вести од светот и спортот започнуваме вообичаено со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Вевчани и Куратица позитивни примери за развој на руралниот туризам. Абдула Ќазимовски ја напушти партијата на села Движење за реформи на ДПА. Во Албанското езеро Фиерза со динамит усмртени 20 тони риба. Ова беа само најавите, започнуваме по ред. На кое ниво е развојот на руралниот туризам во југозападниот плански регион? Познавачите коментираа дека освен Куратица и Вевчани, во другите предели развојот на овој вид туризам не е до оној степен колку што се очекува. Руралниот туризам во југозападниот плански регион како туристички најразвиен регион во Македонија не е развиен до оној степен како што се очекува, вели Михаел Ристески од Факултетот за туризам и угостителство од Охрид. Тој ги наведува Куратица и Вевчани како позитивни примери на понуда за рурален туризам, но смета дека и тоа е инцидентно, односно не е организирано до тој степен како што треба да е. Според него, тие активности се уште се во траење од само еден ден како еден вид екскурзија. Нагласува дека ако сакаме да го развиеме рурални од туризам на ниво како што е во Европа и во светот, треба да се овозможат услови за туристите да можат да престојуваат во руралните средини. Постојат одредени стандарди на европско ниво за тоа како треба да се уредени и опремени самите сместувачки капацитети. Така да тоа бара исто интервенција и поддршка од страна на властите. Бидејќи како индивидуални даватели на услуги, ретки се тие случаи кои што имаат средства и волја за тоа да го реализираат. Ристески потенцира дека кога тоа ќе се реализира, кога ќе имаме дефинирана структура за изградба и опремување на сместувачки капацитети, тогаш и туристичките агенции како креатори на аранжмани ќе започнат повеќе да ги инволвираат тие предели во туристичката понуда. Значи, ова се само два примери кои што се позитивни. Нормално дека и другите рурални средини, села во овој југозападен плански регион, па и во другите региони во Република Македонија, може да учат од досегашното искуство, но исто така да се развијат своји јаки страни со што би биле поконкурентни. Не само во регионот, туку и пошироко. Со развој на руралниот туризам, наведува Ристески, ќе се спречи имиграцијата село-град и опустошувањето на македонските села. Инаку вчера беше промовиран и регистарот на потенцијалите за развој на југозападниот плански регион, кој треба да овозможи зголемување на бројот на туристи во југозападниот плански регион и заживување на економијата во руралните средини. На покана на Обштината Есенлер, Обштина Охрид, преку своји представници и културно-уметничкото друштво Гердан, учествува на одбележувањето на Светскиот ден на водата 22 март. На меѓународниот состанок на историски градови на водениот пат, освен Македонија, Охрид и домакините од Турција, учествува и представници од Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина, Црнагора, Албанија, Косово и Романија. Општина Охрид имаше свој штанд со промотивни материјали и изложба на фотографии со мотиви од Охридското езеро. Освен настапот на културно-уметничкото друштво Гердан, Општина Охрид учествуваше со поетско читање. На настанот, освен градоначалникот, замени градоначалникот, началникот на општина Есенлер, Истанбул, пратеници, членови на Совет и други, присуствуваше и заменик премиерот на Турција Вејси Кајнак. Во најголемата вештачка акумулација во Албанија, Фиерза, извршен вистински масакар врз рибниот фонд, јави дописникот на МИА.
Надлежните органи информираа дека во текот на вчерашниот ден со динамит во езерото биле усмртени најмалку 20 тони риба. Според медиумите, надлежните се уште немаат осумничени за овој еколошки масакар во езерото Фиерза, што е најголем ваков инцидент досега. Езерото Фиерза е најголема вештачка акумулација во Албанија. Таа се наоѓа на каскадата на реката Дрим заедно со акумулациите Коман и Ваут Дајес. Криволовството на овие, како што се Скадарското езеро, е честа појава за која што се дознава или доколку има голем помор на риба или ако дојде до повреда на рибокраците при употреба на динамит. Судската администрација бара зголемување на платата исто како што добија зголемување обвинителите, а според најавите ќе има и зголемување на платите на судиите. Доколку и годинава не се реши нивниот проблем институционално, тие најавија протести и штрајкови. Председателот на Сдруженијето на судска администрација на Република Македонија Борче Мирчевски Денинска на пресконференција се пожали дека судската администрација нема еднаков третман како и обвинителите и судиите. Судските службеници натаму бараат зголемување на платата како што добија зголемување обвинителите, а според Мирчевски сега се планира и зголемување на платите на судиите. Минатата година во овој период некаде ние интензивно преговаравме со Министерството за правда и со Судскиот совет на Република Македонија и судската служба да влезе во оној пакет на зголемување на платите. Иако сите закони кои што го регулираат зголемувањето на платите во судската власт, ќе ги напоменам, значи јавните обвинители, јавно обвинителските службеници и судиите беа изменети пред 31.12, значи на самиот ден 31.12.2015 година, единствено беше изоставена судската служба. Од тие причини ја почнаме минатата година со преговори, со сите релевантни фактори, да дојдеме до позиција да се измени законот за судска служба и судските службеници да не бидат единствената карика која што не подлежи на овие измени на законот за судска служба. Според Мирчевски, со оглед дека судската администрација не наишла на разбирање, иако на неколку пати, како што вели, остварили средба со Министерот за правда и со председателот на Судскиот совет на Република Македонија, крајниот ефект бил штрајк на судската служба кој траеше од 18 мај до 15 јули. Заради летните одмори, политичката ситуација во државава, штрајкот, како што вели Мирчевски, беше ставен во мирување. Ефектот беше сопирање на зголемувањето на платите, иако тоа нам не ни беше цел. Току сакавме и ние да влеземе во пакетот за зголемување на плати, додава Мирчевски. На крајот, не само што не ги удоволија барањата, извршната власт, туку сите оние кои што учесува во штрајкот беа казнати 140% намалување на платата за 2 месеци, колку што и траеше штрајкот. Она што сега се случува е истата приказна од минатата година, повторно обвинителите и обвинителските службеници добиваат зголемување, повторно судиите се во оптек да добијат и тие плата и повторно судската служба е онаа која што изостанува. Иако со штрајкот баравме да се измени само законот на судска служба во дело кај што и ние ќе ги имаме истите права како останатите. Заради незадоволството што не име зголемена платата, судските административци, како што беше најавено на денешната пресконференција, повторно ќе бараат средби со релевантните фактори за да се изедначи нивниот статус со статусот на останатите категории на правосудството во Македонија. Доколку не дојде до институционално решавање на проблемот и барањата на судската администрација, како што најави од Сдруженијето на судска администрација, ќе преземат порадикални мерки, како што се протести и штрајкови. Охридските средношколци денеска дадоа поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Тие попладново со мирен протестен марш низ централното градско подрачје го изразија својот револт од одлуката за прифаќање на албанската платформа и воведувањето двојазичност на цела територија на Република Македонија. Охридските средношколци и денеска со протестен марш дадоа поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Тие повторно го изразија својот револт од одлуката на СДСМ и албанските партии за прифаќање на албанската платформа и воведување на двојазичност на цела територија на Македонија. Ние денеска повторно се собравме и ќе продолжиме да се собираме ако треба секој ден, секоја недела и ќе протестираме. Нема да дозволиме да ни се сменат знаме, химна и
и други работи, ние не ќе ми да учиме албански јазик, нема што да ни додаваат тие, ние да учиме други јазици. Кои се ти општо да ни кажат, ние што да учиме. Си имат програма и никој не мора да ни кажат и уште ќе се плаќало казна. Слободно нека, јас лично ја во кажувам, дека нема да одам на час, слободно, ако мој некој нешто да ми направи, слободно, не одам јас на часот. Ако мој некој сосила на 1000 милиарда евра нека да дадат казна, нема да одам на часот. Средношколците најавија дека со протестите ќе проложат и наредните денови. За граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, претходно поддршка дадоа и студенти и средношколци од многу други градови низ државата. Абдула Казимовски ја напушти партијата на Зијадин села, движење за реформи на ДПА. Тој вели одсега ќе продолжи како независен, но не е исклучува ни можноста да се приклучи кон друга политичка опција. Како причина за напуштањето на партијата, тој го наведува несогласувањето со председателот Зијадин села. Моето напуштање како независно, кој што ќе треба да работам во Советот и во теков на овој период политички е во тоа што гледав дека некои неправилности и некои нерегуларности кои што се случува во теков на овој период. Јас бев 4 години заедно со градоначалникот, односно екс-градоначалникот Зијадин села, сегашен пратеник и председател на партијата на ЛРПДШ. Кога би се прашале 4 години плюс и прашање до кога, прашалник голем, се одлучив да не соработувам, односно да не поддржувам идеи кои што ќе бидат штетни за нашето општество, за персонално зборувам за моето општество. Прво и прво, лисицата може да јаде кокошки, но не може да јаде секири. Ако некој кажува дека треба да лисицата може да јаде секири, јас тоа не го прифаќам. Друго, може би сум мравка во моментов кој што сака да го згасне еден оган, кој што мравката знае колку може да понесе вода со себе, но знам дека сум на правата страна, сакам да згаснам оган кој што ќе даде некоја поголема штета во моментов, можда и подалеку, понатаму во времето. Како дел од редовните активности на коалицијата на невладени организации Сега и Младенски совет Охрид, денеска во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи беше одржан инфоден за учениците со цел поголемо препознавање на улогата на децата правобранители во заштита на правата на децата. Инфоден во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи во организација на коалицијата на невладени организации Сега и Младински совет Охрид. Во реализацијата на настанот учествуваа детето правобранител Антонио Бучковски и замениците, Ивана Црвенковска и Јован Блажевски и заменик председателот на ученичката заедница Климент Тодоровски и членот Ристе Ристески, локалниот координатор на проектот Весна Цветановска, како и Вахид Мемет и Марија Лихвинцева, членови на тимот на Младински совет Охрид. Тие поделија пликоа со поместени членови од Конвенцијата за правата на детето, пенкала и бомбони на вкупно 50 ученици од сите години на образование во училиштето. Проектот за имплементација на Конвенцијата за правата на детето во Охрид се одвива веќе 7 години во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи и во Основното училиште Братство и Единство. Во моментот во двете училишта има вкупно 4 деца правобранители, 5 заменици. Нивна задача е да биде заштитници на правата на децата во образовните установи од каде што доаѓаат. Секое дете кое што чувствува дека некое право му е загрозено или прекршено може да се обрати кај нив со цел заедничко изнаоѓање решение за евентуални проблеми со представници на педагошко-психолошките служби во училиштето и со локалниот координатор. Освен во општинава, оваа активност се реализира и во Струга, Битола, Прилеп, Дебар, Гостивар, Тетово, Куманово, Кавадарци и Штип. Во Основното училиште Христо Узунов денеска во организација на Општина Охрид и Сдруженијето на граѓани Центар за климатски промени со повеќе активности се одбележа часот на планетата Земја. Околу 60 деца од Основното училиште Христо Узунов преку изработка на едукативен постер од пластични капачиња со еколошка порака, едукативен постер од кеси и колаж поврзан со темата да ја зачуваме планетата Земја, на кој беа испишани пораки од страна на децата во името на планетата Земја, но и со засадување на растенија, го одбележаа часот на планетата Земја и испратија порака за подигнување на еколошката свест и заштита на животната средина. Денеска научив дека е ден на планетата Земја, част на планетата Земја и направив рака
и ја напишав пораката: не ме загадувајте, не ме раскопувајте, садете зеленило на мене, ваша планета Земја. Јас научив дека денес е ден на час на планетата. Јас ја испратив пораката, сакам да сум зелен. Ние научивме дека треба да ја чуваме планетата Земја, бидејќи таа е наш дом. Јас напишав на рачево: не ме загадувајте. Денеска е часот на планетата Земја. Во 8:30 до 9:30 треба да се изгаснати сите светилки. Каква порака испрати ти на рачево? Јас испратив да се засади дрво. Јас денеска научив дека треба да се чуваат природата, да не се фелят отпадолци, и на рачето напишав да не ја загадуваат водата. Јас научив дека од 20:30 до 21:30 еден час на планетата Земја. Каква порака напишати? Ве молам, чувајте ме и не ме загадувајте. Настанот го организираше Сдруженијето на граѓани Центар за климатски промени од Скопје со локална канцеларија во Охрид. Оттаму велат дека целта на настанот е да се испрати порака до светските лидери за последиците од климатските промени, но и да се подигне свеста кај граѓаните за овој проблем. Представникот на Сдруженијето Константин Здравески смета дека токму преку најмладите тоа најдобро ќе се постигне. Преку најмладите да ги мотивираме некако и нивните родители и нивните повозрасни брачиња, сестричиња, доколку имаат, со тоа што најмалите се најперзистентни во нивното покажување на она што го научиле. Значи, денес на работилницата, на почетокот на работилницата, можевме да забележиме дека беа навистина многу активно вклучени, дека ги знаеа, значи, активностите кои што им ги препорачуваме, и навистина се вложија во она што го прават. Е, сега, нашето очекување е дека точно тоа ќе помогни прво меѓу себе да влијаат еден врз друг, за да се мотивираат да ги изгаснат светлото и да заштитуваат животната средина, а исто така и нивните повозрасни роднини, родители и така натаму. Во одбележувањето на часот на планетата Земја се вклучи и Општина Охрид, која во сабота на 25. март преку символично исклучување на осветлувањето на црквата Свети Јован Канео и Самуиловите тврдини во период од еден час, ќе испрати порака за спас на планетата Земја. Овој час на планетата Земја се одржува во 162 земји во светот, а чест и задоволство е Охрид покрај Скопје да биде еден од двата града во кој што оваа манифестација се спроведува. За сите граѓани на Охрид ќе искористам оваа прилика и да упатам апел дека локалната самоуправа, градоначалникот и сите се придржуваат кон активностите поврзани со овој ден. Инаку, изработените творби од денешната работилница ќе бидат изложени во училишниот хонник до 26. март со цел што повеќе ученици и граѓани да се информираат за настанот. Во Охрид денеска се одржува и обука за следење на состојбата на безбедноста во сообраќајот на патиштата со примена на индикатори. Обуката е наменета за представници на Министерството за внатрешни работи и представници од единиците на локалната самоуправа, а доаѓа по неодамнешната препорака на владата на Република Македонија до сите единици на локалната самоуправа да формираат работни групи на локално ниво што ќе бидат задолжени за следење, мерење, обработка и доставување на податоците во врска со индикаторите за следење на безбедноста на сообраќајот. Во Македонија ќе се применува нов пристап во оценка и следење на безбедноста во патниот сообраќај со примена на индикатори. Обука за примена на индикатори денеска беше одржана за представниците на Министерството за внатрешни работи и за единиците на локалната самоуправа. До сега во Република Македонија безбедноста во патниот сообраќај се оценуваше со еден традиционален пристап кој што подразбира користење на податоци за бројот на случајни сообраќајни незгоди, за бројот на настрадани лица во сообраќајни незгоди, штети од сообраќајни незгоди и слично. И врз основа на овие податоци и оценувавме безбедноста, односно правевме компаративна анализа дали сме ја подобриле состојбата или не. Овој пристап кој што сега го промовираме како Републички совет е современ пристап и подразбира примена на индикатори. Тоа се мерки кои што се во директна корелација со бројот на со причините за случување на сообраќајните незгоди, со последиците од сообраќајни незгоди и представуваат еден
современ, односно проактивен пристап кој што значи делување уште пред да се случи небезбедноста во патниот сообраќај. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата минатата година изработи студија во која дефинира одредени клучни индикатори кои од годинава ќе се следат на ниво на општини. Индикатори кои што се несуваат на возачите, понатаму индикатори кои што се несуваат на брзината. Морам да истакнам дека брзината во Република Македонија, односно непочитувањето на дозволената брзина, се наметнува како еден од круцијалните фактори или доминантен фактор за случување на сообраќајни незгоди, посебно сообраќајни незгоди со смртни последици. Поради тоа се одлучивме дека мора да се издвои, да се детерминира еден посебен индикатор во однос на брзината на движење. Понатаму дефинирани се индикатори за возилата, дефинирани се индикатори за употребата и користењето на системи за пасивна безбедност, тука мислам сигурносни појаси користење на сигурносни појаси од страна на возачите, но и со патниците во возилата, заштитни кациги и така натаму. Председателот на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата од Охрид Стефан Димовски вели дека примената на овие индикатори ќе значи подигнување на степенот на безбедност во сообраќајот на сите учесници. Она што всушност ние како Обштински совет за безбедност ќе треба да го направиме е целосно имплементирање на овие индикатори кои што ќе ја подобрат безбедносната состојба на патиштата, но овде пред се мислам на превентивното делување на Советот за безбедност на град Охрид и сите оние превентивни мерки кои што ние ќе ги преземаме кон сите категории учесници на сообраќајот. Возачи на патнички и други моторни возила, пешаците, велосипедистите, мотоциклистите и така натаму. Обуката за следење на состојбата на безбедноста во сообраќајот на патиштата со примена на индикатори ја следат представници од Министерството за внатрешни работи и на единиците на локалната самоуправа. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело за грозување на сигурноста, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 38-годишниот АИ од Охрид. Пријавениот АИ по долг период ја загрозувал сигурноста на неговата сопруга со која не живеел во заедница, упатувајќи и сериозни закани дека ќе нападне врз нејзиниот живот. Тоа го правил со испраќање пораки со навредлива и заканителна содржина, како и со често одење на нејзиното работно место. На 25-ти минатиот месец пријавениот по серија упатени SMS пораки со закани отишол на нејзиното работно место и пред присутните колеги отпочнал со вербални навреди и закани ни по животот и незината сигурност. На тој начин, тој предизвикал страф и несигурност кај неговата сопруга, но и кај останатите присутни во деловниот објект. Најдобрата фудбалска репрезентација на Македонија вечерва во Вадоц против Лихтенштајн ќе го игра петтиот надпревар во квалификациите за светското првенство 2018 година во Русија. Иако избраниците на селекторот Игор Ангеловски покажа одлични игри на претходните 4 средби, сепак на контото на црвено-жолтите за сега нема ниту еден бот во квалификацијската Г група. Во таборот на нашата репрезентација веруваат дека доколку се повторат игрите од претходните надпревари, а се подобри прецизноста, тогаш неминовен е успех, односно победа. Инаку досега Македонија и Лихтенштајн имаат одиграно 4 надпревари од кои 3 завршија со победа на црвено-жолтите. Единствениот во кој Македонија не победи беше последниот надпревар и тоа во квалификациите за Европското првенство 2004 година, кога на гостински терен одигравме нерешено 1:1. Сепак сите го паметат најубедливиот триумф во историјата на македонската репрезентација, која во квалификациите за Светското првенство 1998 година на гости го победи Лихтенштајн со 11:1. Вечерашниот надпревар Лихтенштајн-Македонија ќе се игра од 20 часот и 45 минути, термин во кој ќе играат и Шпанија-Израел и Италија-Албанија во истата квалификацијска група.
Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.